Како на здрави нозе ли стои коалицијата со СДСМ, еве, последно беше проблемот околу додатокот за трето дете? Има ли проблеми во коалицијата и како ќе се реши овој проблем со додатокот? Не, стабилно е тоа, различните ставови по однос на додатокот на трето дете не беше помеѓу ДУИ и СДСМ, бидејќи овој предлог не е дојден на влада. Овој предлог е идеја на Министерството за труд и социјална политика, пуштена во јавност со цел јавна дебата. Во таа јавна дебата ние сметаме дека не се анализирани комплетно бенефитите од една таква мерка и дека ние сметаме дека не е добро да се укине тој додаток, бидејќи нашите податоци покажуваат напротив дека има резултати од една таква мерка. Така да ова не е некоја расправа во владата, бидејќи тоа прашање не е стигнато до влада. Тоа прашање е отворено за јавна дебата со цел токму ова да се постигне. Политичките партии, во владата, во опозицијата, граѓанските здруженија, граѓаните, експертите да кажат мислење и потоа министерството врз основа на тие мислења да го комплетира предлогот, дали ќе го пушти до влада или нема да го пушти во влада. Така да оваа мерка не е стигната во влада како Но ДУИ останува против оваа измена. За сега сме против, бидејќи немаме аргументи дека мерката е лоша или пак дека мерката не покажала резултати. Околу Хазби Лика и проблемите со неговото непојавување на работа, очекувате реконструкција на влада, очекувате ли, нели сметате дека треба да се Тоа е прашање кое што јас не би требало да го одговорам. Сепак претседателите на политичките партии кои што ја сочинуваат коалицијата имаат право да проценат, да анализираат резултати на влада, резултати на поединечни кадровски решенија или пак да понудат измени на тие кадровски решенија. Сепак ние сме министри избрани од нив, избрани од собранието, меѓутоа предложени од овие политички лидери и ја завршуваме нашата работа согласно закон и ја реализираме програмата на владата, а на нив е да проценат како треба владата понатаму да продолжи. Значи не очекувате реконструкција? Не, не реков дека не очекувам, останува господинот Заев и господинот Ахмети да проценат дали треба или нема потреба. Така да нивна е таа одлука, ќе си решат.